Соопштувам дека имаме постигнато договор со БЕСА на Африм Гаши, односно крилото на БЕСА, предводено од пратеникот Африм Гаши. Постигнавме политички договор со ДПА и постигнавме политички договор со Сојузот на Ромите на Амди Бајрам, кој што делуваше независно, но ги даваше поддршките на политиките на власт. Продолжувам и понатаму да разговарам и со други субјекти, но овде ќе го заокружиме процесот после органи и тела на политичките партии, каде што буквално не би спомнувал имиња, заради тоа што чесно е да одлучуваат тие органи и тела кои што се надлежни за оваа работа. Штом тоа ќе биде готово, ќе се соопшти веројатно од самите партии кои што ги номинираат кандидатите. Јас разговарав за кандидатите, мене ми е пред се и над се најважно за какви личности се работи, кои се луѓето, на тоа посветувам сериозно внимание, а соодветно на тоа ќе ги објавиме и другите промени кои што се случуваат во одредени министерски и заменички министерски места. Тоа е првата фаза на разговорите. Секако, понатаму следуваат фази каде што надлежна е владата. Во оваа прва фаза е надлежен парламентот. Мое очекување е утре, задутре, до крајот на неделата да ги формализирам предлозите до собранието и секако како ќе одлучи и парламентот, така да ги закаже на дневен ред, за да можам да одам и пред собранието да ги образложам и да барам поддршка од мнозинство пратеници за овие промени во владиниот состав. А следува период, веројатно некаде при крајот на месец мај, каде што со новиот владин состав ќе разговараме за подолните ешалони, мислам на директорски и заменички директорски места, подрачни единици или слично, во функција на превземање на соодветна одговорност на сите сегашни и нови партиципиенти во власт.